Епизода 76, Негрен подкаст, моето име е Георги Докузов. Денес за гости го имам Душко Јордановски од Пакет МК. Душко, здраво, како си? Здраво, добро, фала. Огромна чест ми е што си ми гостин. Ми препорача Игор Трајковски, го прашував со кој би можел да зборам, да мислиш дека би било интересно. И чим те препорача Игор Трајковски, значи ова може да се отвора денес тука сериозни теми и да се збори. Се знаеме, да. Да, и он те препорача баш за гостин. После тоа се споив со Бојан од кај вас, ние претходно имавме некоја, требаше да реализираме некоја соработка со Пакет, така се знаеме со Бојан. И ти се одзва на поканата за да дојдеш тука и да продискутираме новија теми. Пред малце ти спомнав што правиме ние као Негджен, ти не беше запознан, кои теми ги отвараме и обично почнуваме од тоа некое размислување првично за кариерно остварување кај еден човек. Кај тебе формално тоа по вокација си економист. Значи формално почнал во таа некоја насока, економија. Ми кажи дека многу се интересираш за економија приватно, дека си баш онака хардкор економист, дека не си само... Не би до таму. Не до таму? Добро. Дека те интересира суштински? Ме интересира као дисциплина ме интересира повише, као призма низ која што можеш да ги објаснуваш работите. А иначе хардкор економист не сум. Како изгледа? Прво треба да го работиш тоа за да си хардкор економист, ама како би изгледа? Имам интересна книга, една се вика Freakonomics, многу луѓе имаат причина како популарна книга, и Стивен Левит се вика еден економист. И сега книга е интересна, затоа што напишана од економист, ама истражувањата што ги прави, например, е како учителки во средна школа се слични со сумоборачи у Јапан. Учителки во средна школа се сумоборачи? Да. И испаѓа дека учителките во Америка имаат оние тестови што се генерални на крај на година, кај што се оценуваат сите деца. Ама се оценуваат и учителите, нели, ако се слаби учениците, не си добар учител. И учителите, и за ова немам добар македонски збор, и не знам кој онака некако ми го каже, ќе го користам, се инсентив имаат, као инсентивизирани да им помагаат на децава, затоа што ако детето и покрај тоа што не знае поуспешно, и учителот ќе биде рангиран повисоко, на некој начин се интензивизирани да читуваат, да лажат практично. Истото тоа се случува и со сумоборачите кои што си подаваат победи за начинот на кој што рангирањето во сумо е направено. Ако јас нема шанси да идам у следна лига, подобро ми е да изгубам од тебе, мислам тоа е секој спорт вајда. Подобро е ти ја намерно да изгубам од тебе. И има практично статистички методи со кои што може да ги откриеш, кои што ги примениле и во сумо, и кај учителкиве, за ги откријат кои се тие што им помагаат на учениците или шиткаат утакмици. Поентата што е дека економист не е човек кој што се бави со економија. Економист е човек кој што гледа податоци и објаснува зошто работите што се случиле. Пробува да објасни уствари феномени општествени преку податоци и преку статистика. Така да тоа за мене е дефиниција на економист. Така да можеш да бидеш економист, а воопшто немаш врска со, мислам, да не работиш воопшто со пари или со финанси или со кажи го било што она луѓе класично го разбираат. Затоа е интересна наука. Поише од бројки, да. Она буквално за мене економија е наука за човечките incentives, за она што ги тера луѓето да ги прават стварите што ги прават. Најчесто се економски у позадина, значи секој сака подобро да живее, секој сака повеќе да заработи. И имам милион интересни начини и на крајот на денот има база економска што луѓето онака прво гледаат како да се обезбедат себе, а после понатаму. Така да од тој аспект многу добра призма е и као многу луѓе објаснуваат феномени врз база на национализам, врз база на страсти, чувства, уствари кои гледаш у позадина у голема мера луѓето ги прават стварите само лично да може да се збогатат или да бидат, мислам се ова многу цинично звучи, не да се збогатат конкретно, ама да им биде полесен животот. Тоа е тоа у принцип. Од тој аспект сакам кажам дека у економија, кога ќе видиш методологијата што ја употребува, што е главно применета статистика, може да се употреби на сите овие сфери и може многу работи да се објаснат. Така да затоа ми е интересна како наука. Така сега не сум хардкор, ја не знам, немам седнато статистичка анализа да направам бог знае од кога, на било што, ама
како начин на кој што пристапуваш кон објаснување на проблемите и кон анализа е корисна и она никад не ме, кажи го, предала, како кажам, стално имаш добро објаснување за работите. Значи коренот на проблемите најчесто лежи таму. Па да, мислам генерално ако ти интересира зошто имаш сет на ситуации и зошто стигнало до таму, многу лесно можеш да го објасниш, што ќе тргнеш од окей, кој има да ќари од ова, кој има да изгуби од ова и зошто луѓето го направиле овака. Ја ми отвори некоја поголема слика на многу работи и дека уствари стварно некојаш економски пориви некои се примерни и друго се замачка, може да корено да ги суштина. Да, мислам, као имаш идеолошки пориви и така натаму, ама генерално светов 90% од работите што се случуваат се у позадината економски пориви, не се идеолошки. Мислам, дури и онака, земи не знам што знам, као црквата у среден век и у 13-14 век. Тоа е институција која што у принцип функционира по економски принципи. И парите се моќ, може да назначи крал, тоест да го благослови дека е крал, што у принцип го продава за пари и кога ќе влезеш интерно да разгледуваш историчари истражуваат, гледаш дека у голема мера е бизнис. Сега ти можеш да гледаш црква и идеолошка работа и нели духовно. Имаат канони и имаат правила и нели го прават тоа у име на Господ и верување така натаму, ама у пракса како функционира ти е пак као некој бизнис. Така да се функционира горе-доле така. Значи се функционира на ниво на бизнис. Поготово може да и у денешно време. Или од секогаш било. Не, од секогаш било. Тоа ја не мислам дека денеска светот е нешто различен него порано што бил. Мислам, кога имаш други можности и други механизми и технологија имаш друга која што возможува да правиш работи, ама луѓето исто се однесуваат од секогаш. Тоа сум сигурен. Луѓето не се сменет. Пример, економијата истражува една тема што е, кажи го, теорија на игри. Тоа ми беше уствари матурската тема и на факултет многу се интересирав. Теорија на игри у принцип дисциплина, гранка од економска наука која што анализира како луѓето се однесуваат во ситуации кога како да кажам, кога нивните акции што ги прават имаат влијание една на друга и кога некој може да добие, некој може да изгуби. Значи се можеш да моделираш како игра. Пример, ладната војна е игра, каде што од една страна имаш играч што е Советскиот сојуз, другата страна Америка, двете имаат опција да го уништат светот и сега свеѓаш дали ќе се деси тоа. Или не знам, ако има некој конфликт, окей, до каде би идела било која страна со ескалација. Или има она класичниот пример на Prisoners Dilemma, сега да не навлагам шо е, као... Ама у принцип, или има еден концепт на, се вика Tragedy of the Commons, као, не знам како да имам преводот, као трагедија на заедничкото, као ако еден овчар, ако имаш село со пасиште и ако сите ги пасат овците, ќе го потрошат пасиштето и ќе им умрат овците, ама ако се договорат еднаш неделно да го пасат, да ги паси секоја се менја, тогаш сите ќе биде добро. Ама ја ако ги пасам 2 пати неделно, ја ќе ќарам поише. Во вакви ситуации, од секогаш луѓето ги уништувале природните ресурси затоа што секој ги си рече, знаеш што, ја ќе ми е гајле за другите, ја 2 пати ги пасам овците неделно, и сите ќе почнат тоа да го прават. Тоа ти е пример со зашто имаме глобално затоплување, зашто никој не ќе да си скрати своето производство или да потроши пари за да има она зелено производство и на крај се така да тоа се моделира како игра и тоа се као повеќе стане збор за она анализа на човечкото однесување што е безгрешно исто секогаш. Значи овој проблемот секогаш постоел. Мислам за тоа цели книги се пишувале и цели дисциплини научни има као социологија имаш и во секоја дисциплина имаш дел што се занимава со овие работи. Као на пример владење или политика ти е генерално нешто што се занимава со овие проблеми. Али економија е нешто што формално го разработува ова. Значи имаш математички модели кои што ги симулираат овие ситуации и можеш да извадиш одредени заклучоци. Кои што се, како кажам,
математички формално подкрепени, не се само ја мислам дека овака, да, екзактни, да. Со веројатност. Интересно. Значи- На кај отидовме, интересно. Да, многу директно. Да, одма отидовме у длабокото. Па може и да продолжиме натака. Сам да те прашам се уцелиов овој разговор, кај се крие свеста за тоа, како гледаш ти на тие работи? Ве сега модерна тема и таа колку се луѓето освестени, како гледаме на тоа. Постои ли можност за човекот да се смени во таа некоја насока или ние се тоа ќе направиме некако да замаскираме некои основни пореви што се исти билјадници години колку постоиме таму на мапата? Сега ќе ти кажам, мислам дека може да се смени кога ќе стане исплатливо да се смени. Па тоа веќе е трендот всушност, да. Од таа призма кога гледаш, Економски. например, сите знаеме дека ќе снема нафта, сите знаеме дека фосилни горива го загадуваат, ја загадуваат околината. Никој не се потруди уминативе 50 години од како го знаеме тоа да направи нешто, ама последниве 10 години имаш соларен бум на соларна енергија. Зашто? Зашто сега имаме технологија која што ги прави соларните панели да се поевтини, профитабилни, поевтина правиш струја него на било кој друг начин. Или како што пополека се троши, кажи го, нафтата и све поскапо и поскапо е да ја вадиш од земја, станува не практичен извор на енергија. Така да, се прават промени, а во моментот кога некој ќе може, мислам, кога станува прескапо да одиш по стариот пат. Сега, можеш ти со регулатива тоа да го направиш поскапо и одредени ентитети политички го прават тоа, како Европска унија, например. Ама за сметка на тоа, други ентитети кои што не го прават тоа... Профитираат у играта од пред малце. Да, Совчарите. Пример, да, као, например, Кина, ако реши да гори јаглен за струја, Европа ќе се ограничува и ќе затвара нуклеарни електрани, Кина ќе има побрз економски развој него Европа, мислам. Го плаќа тоа со загадување, ама загадувањето е на целата планета, мислам, добро, да, и на Кина малце поише, ама поентата ми е дека еве Кина дојде таму да има ненормално ефтини соларни панели, она го снабдува цел свет и сега она прави транзиција на соларна енергија. Идејата е дека сето ова се случи од кога на луѓето им стана исплатливо да ги сменат навиките. Пред тоа не можеш да ги натераш да ги сменат навиките. Тоа е тоа. Сад не е ова толку едноставно, има таму ситуација на еквилибриум и кои што може бидат оптимални и неоптимални. Значи може да заглавиме у ситуација која што е ужасна, кај што си у вечна војна и на никој не му се исплати да престане со војување затоа што другиот ќе го уништи. Може да стане завршиш у подобар еквилибриум кај што немаш војни и кај што на никој не му се исплати да почне војна затоа што имаш многу да изгубиш со тоа. Ама сега ова треба ситуација по ситуација се анализира. И малце транзицијата од еден од друг еквилибриум е секогаш кога се дешаваат интересни ствари у светот. А сега кај сме? Тука сме се у некоја транзиција? Па не сме оптимален еквилибриум, пошто као што гледаш, сите сакаат лето војна, е пожешко и и сите сакаат војна, нешто поише. Не мислам тоа со војните, мислам дека е... Мислам дека моментално светов и војните се инцидентни, како кажам. Дека на никој не му се исплати да има пролонгирана војна, затоа што кој што гледаш, скупа работа е тоа. Значи, на крајот, money is the name of the game. Тоа може да... Не би рекол money, тоа е целата работа, као не е за парите, као да, пари. Као хартија, да. Цената можеш да изразиш у многу нешта, сваѓаш, као може да биде цена дека, не знам, ако направиш одредена акција ќе имаш нереди од државата или може ќе биде цената да остане твојата партија на власт или ти да останеш на власт. Сам кажам, цената не нужно е се изразува монетарно. Али повторно као можеш да квантифицираш некако и да ја споредиш. Као ако го направам ова, ќе изгубам на следните избори. Не ми се исплати, нема да го правам. Свееш, пак е економско размислување у позадината, свееш. Нема да го како пример има една работа што се вика трагедија на институциите. Као членовите на една институција секогаш, тоа се вика железниот закон на институциите. Членовите на една институција секогаш ќе направат тоа што ќе ги направи да останат на чело на институцијата пред него што би го направиле тоа за институцијата да биде посилна у однос на остатокот од светот. Што значи дека луѓето ќе ја уништат партијата само за да бидат на чело на партијата, ќе ослабат пред него што нели они би се ставиле у полоша позиција за сметка. Тоа исто стално важи како правило. Пошто прво гледам лично, а после гледам за околу мене.
И од тој аспект викам луѓето никад не се смениле, мислам како империи пропаѓале зашто имало императори што не се тргале, а требале да се тргнат. И така. А како гледаш на овие глобални завери? Дали мислиш дека овие сите проблеми што стануваат се проблеми онака што се вика судир на карактери и дека најчесто како тоа што спомна лидер на партија, човек на позиција? Дали Како сега спомна завери, спомна па завери, колективни завери како Не, дали удараш од тоа? не мислам дека постои нешто такво. Значи дали индивидуалци сме Не, онака не. по дефолт? Значи цената да се координираат толку прво за да има глобална завера треба да има доволно мал број на луѓе за да они може да се координираат меѓу себе. А од доволно мал број на луѓе треба да има доволно голема моќ за да направат што и да прави за верата. Дај ми пример ке ти објаснам зашо не е така, као не знам. Па не знам за вакцините за така. Окей, за вакцини, фајн. Значи сега некој вика дека има глобална завера за што со вакцините, дека предизвикуваат аутизам, онда зошто државата би, ако стварно има индикации дека предизвикуваат аутизам, зошто државите би ги форсирале, кажи го, своите граѓани да примаат вакцини? Која држава сака популацијата да има аутизам? Никоја. Мислам, дури и да си Ким Јонг-ун, сваѓаш, не икеш популацијата ти е аутистична, као не е корисно ни за тебе као диктатор на нација, така да имаш аутистична популација. Така да, кој е бенефитот и за тој што го прави заговорот? Знаеш, луѓе веруваат у зло. Тоа ми е многу интересно. Као мислат дека Епстин файл некој... се веќе. Епстин файл се исто. Кој? Файл- Епстин? да. Таму нема заговор. Таму знаеме Па што добро, се но дешава. они преку тоа нели го гледаат. Ама Исто свегаш така мокници, као- група мокници на едно место. Да, група мокници на едно место се кријат затоа што прават одвратни работи, не е завера. Они се кријат од јавноста зашто прават одвратни работи. Тоа исто како дете се кога се одвратни, крие да. дека пуши цигари од родителите, не е тоа завера. Завера е кога ти му правиш нешто на светот, на Ради цел нешто, свет. да. Да, Да, за право си. свегаш. Така да, ама знаеш, ако седнеш да ги, они имаат инсентив зашо да се кријат, затоа што кидат у затвор ако го прават тоа јавно. Така да. Пак инсентив. Да, Се да. враќам до крај ќе дешифрираме збор. Ова ми спомна, ми остана у глава. Луѓето веруваат у зло. Од кај мислиш дека тоа потекнува? Не, тоа е онака исконски, као веруваат луѓето. Проблемот кај луѓето е што злото го гледаат како екстернализирано, нели, као прво две работи има проблем кај луѓето. Првиот е што сам кај генерално кај луѓе е што ги гледаат работите дека се или вакви или онакви. Значи еден човек за Црно-бели. нив е или лош или добар, а у принцип не, секој човек е делумно лош, делумно добар. Политика е она уметноста на со која страна од човекот кога сакаш да соработуваш. Значи никој не е сосема лош. Прво никој не е лош, никој не сака, значи никој не сака чисто онака да предизвикува штета, освен социопати, онака умно болни луѓе и така дале. Значи не викам дека нема такви, ама реално ретки се. Сите луѓе прават нешто, дури и лоши работи, и екстремно вака од историска перспектива злобни работи прават, со некоја идеја дека тоа го прават за поголемо добро. Значи никој не е клод зол. А многу луѓе онака као свегаш као мислат дека окей, тој е лош човек и злобни работи прави, и ако го прашаш као добро зашто некој би направил нешто вакво штетно, они ќе ти речат пошто е лош. Као доволно им е тоа као објаснување, као не е така, свегаш. Ако ја направам нешто што е штетно и за мене и за тебе, ја поверојатно сум глуп, него што сум зловен, ме разбираш. Тоа е онај, кажи го, Hanlon's Razor, имаше една максима дека никад немој да атрибуираш на злоба она што може да се објасни со некомпетентност. И со 99% од глупостите Ја решава таа формула. Да, се зашо некој е глуп, не зашо некој е зловен. Он сакал нешто добро да направи, ама тотално не размислил за импликациите од тоа. Не направил добра економска анализа. Ама и тоа спаѓа у економија, мислам, можеш економски да ги анализираш работите, пошто прашањето е кој зашто некој го прави ова, што има да добие, што има да изгуби. И од таму ако тргнеш, и овој Чарли Мангер на Ворен Бафет, десната рака ликот, тоа има една позната изрека, you show me the incentives and I'll show you the outcomes. Тоа е стварно така. Се свртевме доста околу X. Да. На сегде Теоретски теми, да. И сега, интересно е кај тебе спомнавме економисти, таму застанавме 25 минути точно до сега. Понатаму се префрлаш во програмирање ти,
не се префрлаш, тоест веројатно и претходно те интересирало, каде настана тој свич кај тебе? Која ја најдов првата работа као програмер. Која генерација си ти ми спомна за Борис? 84-та сум роден, значи 2003-та, не знам, генерација пошо од средно се Америка. Да, на 21 година, уште немав завршено факултет и најдов работа у програмерска фирма и тоа што онака као... Тоа е 2005-2006 некаде. 2007. И кога почнав да програмирам, некако пред тоа јас сум малце онака hands-on човек, сакам тоа што го правам да видам одма резултат. Пред тоа програмирањето беше малце потеоретско, знаеш, само куцаш коди, ти враќа текстуален аутпут, ама кога почнав веб страни да правам, видов дека можам да цртам работи на екран да ги гледам и онака ми стана многу интересно. И ми текне тие 2-3 години само тоа го правев. Само укна негде стана? Да. Значи, ја сам се научив малце да програмирам, добив работа као джуниор во една фирма и таму имаше добри дечки што ми помогнаа онака и брзо совладав. Доев до онака оперативно ниво на знаење и тоа беше многу полесно да се образуваш там. Мислам имаше интернет тогаш као 2007 као сегде, така да можеш да си учиш. После тоа со Игор Трајковски се запознав и работев на TimeMK на некои модули, парсери таму. Игор тоа време го почна TimeMK негде. Игор 2008 го отвори, а 2009 се запознав со него и знам му реков као тоаш Python програмскиот јазик почнав да го учам. И знае дека TimeMK и Python напишан, викам као дај ми нешто да работам онака као. Поздрав голем за Игор. Да. Поздрав, да. Наводно се видовме. Треба кафе да пиеме. Ја му кажам преку YouTube. Да, ќе го гледа. Да. Така некои парсери, некои ситници модули пишев за TimeMK. И после најдов работа кај што Python беше главниот програмски јазик за тоа што работев за ProCredit. Не за банката, него за Kipu се вика софтверска фирма што го прави целиот софтвер на ProCredit. И од тука продолжив као софтвер, мислам тогаш она програмирање не беше као сега да најдеш одма работа и да е добро платена. Како изгледаше тоаш? Како поим програмер? Едно време стана многу кул тоа, сега ќе скокнем од тој период. Стана многу кул дека почнаа луѓе многу пари да земаат за тоа, тоа се деси. Потикот пак се враќа. Да. Не, окей, као точно, ама пред тоа се земаше добри пари, пошто немаше многу програмери. Само што немаше толку многу работи што можеш да ги најдеш и да бираш, затоа што не се работеше ремоутли. Па мораше да работиш во фирма и фирмите диктираа плати. Иначе пак се заработува подобри пари него, не знам, рандом друга работа, што можеш да работиш на 24 години. Така да, мене се свијаше самата работа. Видиш, програмирање прво правиш нешто, второ немаш баш препреки во тоа што го правиш, нешто физички ствари кои работиш. Препрека ти е просторот, имаш 3 димензии у програмирање, буквално што сакаш можеш да направиш. Така да ми беше многу интересно. Работев и дома и на open source проекти и така натаму. И до 2015 бев во Kipu, работев на банкарски апликации. Тој дел тогаш не ми се свиеше, виш, иако сакам економија, финанси и тие работи, тоа е поише право и читање на правилници, него економија. Него економија, мислам, да, као ќе сватиш зашто се така прави, ама нема виза, као не беше лошо. Мислам, јазикот кој што работев беше интересен и така. Што се работеш тоа? Python? Python, да. Python и JavaScript за фронтенд. Така да тоа. После до 2015, после излегов и го почнавме H4 со... После почнуваш стартап H4, тоа трае некои 5 години. Поише. Од 2015 до 2020 ми кажете. 21, да, 5,5 години. И сега тука имаш исто ролер-костер, предпоставам, огромен стартап, инвестиции ми спомна. Тоа беше многу интересна приказна. Значи, имав... Ајде на кратко. Имам еден другар со кој што се запознав, англичанец е човекот, сега ми е као еден од најдобрите другари, живееше во Македонија долго време, имаше девојка од овде. Со него се запознав као тезга требаше да правам за него, ама некако ни тргна пивото поише и он е исто филозоф по
вокација, не вокација. исто, не actually имам на PPE, Politics, Philosophy, Economics завршено и темите ни се погодија за мат, па после цимери бевме, живеевме заедно. Пошто јас онаков не ми се живееше дома. И така со него станавме блиски. 2015 година као ние стално правевме мој дајбе нешто да правиме заедно, знаеш, не знаеш што. 2015 година он работеше со неговиот бивш шеф од JP Morgan, иначе он е екс JP Morgan Гај. финанси таму има работа, мислам, добро, сите се тие финанси. Не знам што точно работел, у JPM со неговиот шеф што е онака многу добро поврзан и она star child, као го вика, 12 години поред од топ 10% бил и тие ги напредуваат, нели? Перформери. Топ перформер, да, ботом 20% ги отпуштаат. Уше таа шема е сигурно. Да, овие големи банки уше е така. Да. Тоа е онака многу брутално, ама функционира. JP Morgan е број 1 светска банка и ден денес или? Ако гледаш по Тоа број време на managed assets, да. Да. Иначе зависи по што мериш. Иначе да, као најголем. И по број на вработени. И идејата ни беше да направиме, мислам, као идејата ми беше они работеа на издавање на некои обврзници за огромен индиски енергетски конгломерат. И тоа е процес што е многу комплициран и многу е на папир се прави. Значи буквално у Word се куцаат, се менјаат запирки, мора све да е точно, па имаат нати го дај ми го по мейлови, процесов е како да ти кажам. Сега е веќе 2015-та, правиме муавет, имаш све, Google Docs имаш такви работи, колаборативно едитирање на документи, овие работат како пред 30 години. И идејата ми беше да направиме систем кој што ќе го среди тоа директно како платформа кај што може да колаборира. Значи од другарство, од муабет почиња све. Да. И бев у Лондон, се сретнавме со Џо, онака као, супер идеја, он ја пичуеше пред тој што му беше шеф еден лик, што беше директор на JP Morgan за EMEA, Europe, Middle East и Африка, значи прилично високо стигне. И овој ликов им рече као, дечки, ако правиш ова ти, Џо, као на него вика, као ќе ја поддржиме. И уште одма земавме $5 милиони инвестиција од JP Morgan за стартапов само на идејата и направивме тим. Тимот беше овде, пошто јавев CTO технички човек у Македонија. Го направивме тимот, направивме као proof of concept за 5-6 месеци. Мислам, ништо тоа не беше спремно за продукција. И... А проблемот што го реши уште еднаш? Што беше, не може да го капирам? Или... Проблемот да го објаснам што го решава, искрено ќе ми треба 40 минути. Ема немај тоа, нема врска. Накратко, што е накратко кажано, овако у 3 реченици е дека банкарите работат со Word документи и адвокатите. И немаат никаков систем за колаборација. Значи ја ти го праќам на тебе документот, клауд, да. Ти ги принташ сите документи, ги ставаш на маса со маркер подвлекуваш, му ги даваш на некој associate junior дојден. Као и сега што е кога да. подпишаш 50 документи за картичка кредитна или нешто. И му ги даваш папирите и он седи и ги куца назад у Word. И тоа стварно до ден денес тоа стварно постои за нешто. А тој associate е платен свееш $150,000 годишно, као не, таму сите се високо платени у JP Morgan. Идеја, од друга страна имаш програмери кои што имаат Git, кои што имаат дифови, што гледаат што е сменето, што имаат автоматски процеси кои што те спречува да смениш одреден дел без некој да ти дае ревју и такви работи, све тоа што им треба. И сакавме тоа да го донесеме у системот на драфтање легални документи, у принцип. Идејата е стварно интересна и супер, само што подценивме колку се спремни луѓето да се префрлат на ваков начин на работа. Поготово затоа што decision makерите за адопција на нова технологија, у JP Morgan највеќе, за разлика од другите банки, се онакви традиционални конзервативни ликови од 60 години, кои што као чичиња. Не ги само се многу добри тоа што работат, ама оваа технологија не ги занима, свеѓаш као. И општо банки се прилично лошо место кај што можеш да правиш иновации, зашто па ден денес многу каснати со AI со се. Има многу просто објаснување за тоа. Банките имаат пари. Кога имаш пари, не кеш да превземаш ризици, зашто имаш поише што да изгубиш со ризикот, него што да добиеш. А кога немаш пари, превземаш ризици, зашто немаш многу што да изгубиш. Тука се препознав. И затоа тие што превземаат ризици ќе направат од време на време нешто многу јако и на банките кога им стане проблем тоа, кажи го, тогаш ќе се свестат и како ќе отидат со цела сила и ќе фрлат $9 милиарди годишно у IT. И така.
Така да, и сега тоа го терав, мислам порасна фирмата тука. И сега кога добивте таа прва инвестиција, као в менце диваше, бевте мотивирани за работа на тоа 5 милиони евра, долари, шо и да се слично. Тоа беше онака чисто колку да Не се малце почне пари? да те- не се малце, не се ни многу, види. Кој управуваше со добра, ти си економист и слично, веројатно. Со шо? Со како распределба на тој буџет, како се направи први чекори, не, што се превзема? не се прави, вработуваш луѓе, имаш таргети, правиш софтвер, сегаш како секоја софтверска куќа. Колку луѓе ти треба за софтверот да го направиш, као не знаеш, ама додаваш луѓе, гледаш дека цело време ти фалат и правиш проекции, знаеш дека ќе веројатно ќе земеш пак пари, Series A и тако дале. И си ставаш таргет кога сакаш да го завршиш и никад не е точен и така. И се вртиш во тоа. Види, стартапи функционираат на принцип на runway, знаеш, као писта колку имаш. Ако се одлепиш од земја дори не ти заврши пистата, ќе полеташ. Ако не, ќе се удриш од дрво некој. И тоа е тоа. Затоа се Или вика ќе runway. паднеш во вода. Така да ти само гледаш колку месеци можеш да постоиш као фирма со париве. Значи таа е математиката првично стартап. Да, Колку да, имам да, да да. се исцедам скоро. Дали до тогаш ќе успееш да направиш нешто што инвеститор ќе го заинтересира за Што да ќе има плати продукт повеќе маркет, да. пари. И ако зденеш она што се вика product market fit, Да. значи да најдеш пазар кој што е спремен да го купува ова што го правиш ти, тогаш лесно ќе најдеш инвеститори за да ја зголемиш уствари она у full production да отидеш и да почнеш да носиш юзери. Така да тоа е целата. Мада од денешно време, мислам тоа е принцип на кој што се стартап. Значи секоја фирма која што прима инвестиција од надвор така функционира. Ти на почеток гориш пари, после тоа правиш пари. И у пакет исто тоа е. Сваѓаш имаме инвеститори, не сме профитабилни. На одредена волумен на продажби ќе станеме профитабилни и окей сме, ама у меѓувреме ако луѓе прекинат да инвестираат у пакет, сваѓаш ќе немаме пари за да продолжиме со операции. Со пакет малку поинаку пошто ние имаме кеш флоу уште од сам старт. Као у H4 немавме, као ние не правевме пари од ништо. Само дадените пари. Да, само плаќаме плати и тоа е тоа. Така да однос на распределба на буџет. Ние само растевме, вработувавме луѓе, направивме фантастичен тим у Македонија, мислам као најдобриот програмерски тим некад направен тука. Почнаа луѓе од други фирми да сакаат. Не се зезам, као знам дека Шалам. мислам за таа големина на тим, мислам дека ги имавме у тоа време најдобри. Колку бевте тука луѓе? На крај расте ти до 130 у последниот. 130 беше вкупно фирмата. У Македонија беа околу 50 инженери, а околу уште 50, да речеме, придружен стаф. Имавме цел тим на дата тим го викавме што правеше анотација на документи со метаподатоци. Тие беа луѓе што не беа инженери. Ама ако гледаш само инженерскиот тим, до кај 50 и нешто стигнавме и мислам дека беше многу солиден. Само едно време почна луѓе од други фирми да доаѓаат кај нас, да бара да дојдат, па као одредени други фирми беа као дечки, а и плаќавме малце поише, па ни се бунеа од другите фирми, ни се бунеа, као ни замеруваа што го качуваме плафонот на плати у Македонија. Ама тоа беше баш и она време кога почна со Upwork и со TopTal ремоут да работат. Луѓе сватија дека Сееш, нема зашо работам ја дека 1500 евра, кога можам 3000 евра зијам на TopTal. Да, на Upwork, на TopTal, не на. Да. Така да anyway ќе се случеше тоа, ние само онака го предвидов. Пред кривата отидовме малце за да успееме да собереме поише талент. До крај колку инвестиции имавте со време у тие 5 години? Вкупно 27 милиони, 5, 10 и уште 12. Кој се инвестираше? JP Morgan, Goldman Sachs и Barclays и имаш уште неколку такви приватни индивидуи, тие поситно има. И најако од све што затворивме фирмата не беа ни дотрошени парите, останаа онака 3 милиони што ги вративме назад на инвеститорите. Затоа што дојавме до момент каде што интересно е како заврши што најнаш секторот се олади за инвестиции, тоест JP Morgan конкретно се олади за инвестиции у сферата, од кој им се деси фијаското со WeWork. Не знам дали знаеш. Не знам таа приказна, ја немам испратен. 2019 година и ние 2018 лансиравме и имаше феноменални овакво реакции, дека сме одлични, се збореше за повисоки валуации, поише пари као JP Morgan дека биле загреани да инвестираат уште повеќе.
И следната година се случува IPO-то на WeWork, каде што спрема IPO од 40 милиарди долари и ствари кој излезе проспектот сватија дека фирмата е само надувана, дека ништо реално не прави и дека овој CEO-то е одлепен човек, а они беа единствената Silicon Valley фирма која што JP Morgan ја имаше земено за IPO да прави. Сите други Goldman Sachs ги прави. Goldman Sachs е онака многу потехнолошки спремна банка од JP Morgan. Значи, она небо земја разлика и затоа ги зимаат они сите IPO-а. JP Morgan беа онака као и ние мораме некој Silicon Valley IPO да направиме и со WeWork отида и WeWork онака фијаско. И они онака се оладија скроз, ништо у технологија не инвестираат и тоа што требаше биде договорено Си се вратија на старот. Да. И као нас не афектираше на некој начин, ама мислам дека тоа што пробувавме да го направиме, немаше да го направиме, као преголем залак имавме земено. Кој што зборев, многу едно е технологијата да имаш, што имавме стигнато прилично многу имавме направено, ама ние немавме онака јасна идеја за продуктов како ќе излезе на пазар и како ќе почнат да го користат во банките. И имаше отпор од луѓе онака што треба да го користат, правиме за обични луѓе од JP Morgan, не за овие повисоко што се, као сваѓаш не го користеа. Имаше и многу мешање, па што од една страна си клиент, од друга страна си инвеститор и практично ти кажуваат ова сакаме да направите, она сакаме да направите. Се разводни визијата за што треба да биде тоа што го правиме и така. И на крај дојде до моментот кај што онака сваќаме дека нема да имаме следна рудна на инвестиции, ни остануваат уште пари у банка и може да тераме, ама за што да тераме и тоа е тоа. Се затвори компанијата 2021. Колку траеше тој процес да се реши да се затвори? Тешко ли ти падна еве тоа лично тебе? Абе види, да се наврати животот. 2020 јас се тргнав као CTO, не бе веќе, мислам имавме луѓе поискусни од мене вработено што може да тоа го прават. Али ја имав исто несогласување со она што треба да го правиме, сваѓаш као ја сега треба да се фокусираме на по-мал продукт, без разлика на тоа што сме ветиле на JP Morgan за нешто што реално може да го направиме. И да пробаме со тоа. Пошто ова што теравме да го правиме беше невозможно. Ти требаше 5 пати поголем тим и да не правам муабет колку луѓе ти требаше скапи луѓе, зборам што ќе целата регулативна кажи го правна регулатива. Да, и институционална мрежа ќе може да разработат за пошто тука пак не е само теренци. Да, технологијата да ја развиеш. И некако не се слагав и се тргнав од таа позиција и после тоа набрзо, не знам, неколку месеци после тоа почна и layoffs и онака јас си отидов некаде јуни 2021, а фирмата се затвори септември, така да тоа е тоа. Иначе, види, тие никад не се убави периоди, као ја имам многу пријатели, денеска најдобрите пријатели ми се луѓе од таму. Излезе за сите окей. Значи никој од луѓето што беа у H4 не изгуби од тоа, да речеме. Кој изгуби? JP Morgan исто така не изгуби, пошто не име ни гајле. Некој таму пишал дека инвестирал 5 милиони технологија. Чек, готово. Изгубени не е проблем. Само тоа ти викам 9 милиарди долари буџет има у 2018 за технологија. Тоа е поголем од буџетот на Македонија. Не, парче од колачот за вас. Така да ништо не смени капка во океанот. На крајот на денот нема загуби, така да емотивно тешко дека завршува приказната, ама у пракса као знаеш никој не остана да не може да најде работа или не знам си што, сите беше окей. А тоа разочарување некој колку време ти требаше да го преброиш некако да го Види, ја разочарувањата ги пребродев 100 пати у текот на тие 5 години. Значи колку пати не сме се слагале и онаков ролер коустер што викаш као еден ден мислиш дека е најголем свет, следниот ден си викаш леле утре ќе пропаднеме, тоа цело време се дешава. Така да на крај кога затвори фирма на некој начин имаш и катарза, онака олеснување, добро, као барем знам на што сум ти текне. Така да не мислам ова конкретната работа, а и ја може сум тако флика, не ги доживам премногу сериозно работите. Така да окей беше. Значи на крај се искочи окей. После го согледаш пакет МК, со која визија уствари излегуваш од H4?
сакаш да правиш идеја некоја? Океј, прва работа е дека кога излегав од К4 бев онаков не многу способен да идам и да најдам работа и некој да ми биде шеф. Пошто као прилично бев сигурен дека као ако правам нешто сакам јас да можам одлуки да носам и сега тоа значи или треба да отидам и аплицирам за менеджмент позиција, или да почнам нешто мое. Тоа второто поише ми се свиеше. Две работи. Втора работа, тој по телефон ти го кажев дека оно што бев изморен е да правиш стартап на глобален пазар, зашто кога ќе инвестира Таа беше многу интересна тема со тебе и многу може да отвориш, извини што те прекинав, да. Ние бевме глобална фирма. И кога си глобален играч и кога целиот свет ти е пазар, од една страна добрата работа е што можеш лесно да најдеш инвеститори, пошто она там што се вика total addressable market ти е огромен. Од друга страна, тие инвеститори ќе инвестираат од тебе, очекуваат ти да растеш, имаш конкуренција. Да растеш ненормално. Да, и ти го диктираат темпото на работа и она све друго небитно е. Знаеш, ја уште као инженер сакам да правам квалитетен софтвер, не сакам по секоја цена да треба да растам. Втора работа, прилично сум загрижен за културата у фирмата и за луѓето што ги вработувам и на нив како име и така натаму. А тоа не е компатибилно со она раст глобален. Значи треба да отпуштиш, кажи го 30 луѓе денес што не се добри или што знам, отпушти ги, најди нови. Знаеш, тој мајндсет не ми одговара. И сега ја поише сакам као лайфстайл бизнис да речеме, ама лайфстайл бизнис никој не ме инвестира у него. Така да нешто измеѓу тие да си го ограничиш пазарот со некој природен мод, као на канал околу тебе. Или географски, или маркет ниш да најдеш, каде што е мал. Што е мал. Што е доволно голем за да имаш пак некој пошто доста луѓе многу интересно, баш и го поише происходиравме темата, пошто јас со доста луѓе сум се нашол на дискусија за тоа, као будала е човек што прави нешто тука. Знаеш она класика мојот. Добро, ја ги разбирам, као Македонија никаков пазар. Мислам, добро, може да се согласам. Да, апсолутно. Не дека не, ама Ја тоа го размишлав, као имаш два ниша од Македонија, сум тука живеам, еден ниш е географски, а направиш нешто локално. И као ако го направиш локално, ако порасне и си фирмата за тоа у Македонија. Можеш да одржуваш култура, можеш да ги правиш работи што ти значат. И не можеш да пораснеш поише од нешто што као државата ќе заситиш пазарот. Треба си тоа и не оставаш место за конкуренција се појави, не знам си каква. Ајде да се појави конкуренција кој ќе влага, мислам е многу интересно ова со Корпо и со Волт што се дешава и со Ај ми интересира и тоа да ми го кликни и се затвори. Да, знам да се затвори. Сакам кажам дека се си спотепаа за пазарот, а као не е толку голем пазар, многу имаат инвестирано. А како гледаш на тоа што странциве сега кога дојде овие Волт, него за 6 месеци го зема и го проширија пазарот? Волт? Да. Па очигледно има толку се супериорни у шоу технологија, у се помалку. Волт? Да. Не, они имаат добра технологија, као тоа све им е разработено, ама реално имаат бизнис процеси и тој плейбук. Процесот очигледно поише, да. Апсолутно, мислам тој у пакет е така, као у една фирма имаш процеси кои што не можеш ти тек така да ги стаиш, као не знаеш како работат стварите. Ние у пакет многу работи сме заклучиле 3 години подоцна. После идење со глава од зид. Ако немаш Волт имаат отворено 30 пазари, така да плейбукот има онака тачно знаат што треба да прават кога. И втора работа имаат пари, така да може да влезат. Мислам идејата е проста, барем од ја што го гледам. Не знам, немам inside info или нешто, ама доаѓаш, го субвенционираш производот, Uber што прават, сваѓаш. Додека не ја огладнеш конкуренцијата и после тоа ти останеш само. Фората е што и тоа и на некој и на Волт може да им го направи. И идеш све погоре и погоре, дека не доеш до онака, ако се они топ плеер у светот, окей, никој не може да им го направи тоа на нив. Тоа се мислам стандардни бизнес практики сегде у светов. Као Uber го прави тоа на такси компаниите у секој град кај што. И Волт е со DoorDash, ако не се лажам, така? Волт е нивна, да. Мислам дека е на DoorDash. Мислам дека они го купија фински иначе. Да, знам така дека е фински, ама не знам DoorDash дали ги купи нив. Мислам за милиарда нешто, му акции тие комбинација економски, а не ги рази. Нема веза као да, нешто како некој, мислам дека DoorDash. Да бе, да, другите кои бе Uber Eats и DoorDash се така светски играчи. Да. Други нема таму. Мене ми е интересно што е тоа, уствари они вајда си имаат проекции колку кафе пазарот у Македонија, пошто не е толку голем пазарот. Ти да историш, кажи го, не знам, овака провизорно $5 милиони у маркетинг у Македонија за една година. Ти после оперативни трошоци сте тие работи, тие $5 милиони кога ќе ги заработиш, свееш као
за 2, за 3, за 5 години, као свееш многу голем трошок е. И добро ќе го имаш пазарот. И на крај која ти е инвестиција, ама знаеш као сега ја не знам нивниот економски резон кој е позади. Мислам истото Корпа го направи на Кликни јади. Да. И тоа Со многу помала инвестиција. Па кој што знам да. Корпа беше основно со 200.000 евра. Да, со И го тоа што зема пазарот со 200.000, така што. Зашо Кликни јади, мислам дека не сака инвестиција да земат да се надпреваруваат со... Така нешто беше, во тој период и работи во Кликни, ти спомнав, Така? 300 работи. Да, ми веројатно, да. Мислам дека една од причините беше што Кликни јади можеа веројатно да земат инвестиција и да дадат еквити за... Веројатно најголемата причина ова на почеток што го отворивме матот, непрепознавање на работи у формулата, у дропката, да не препознаеш веројатно опасност тоа како треба да се води некој бизнис. Нели тука има и доста знаење, што спомнавме бизнис процеси, веројатно фалеле. Па Тоа да, Да. за Кликни јади не знам каков им бил софтверот, ама Корпа знам дека има мање више истите главни фичерс, тоа е она да можеш ти малце подобро. како било да. кој рајдер, као човек да дојде од страна и да Кликни јади знам дека има вработени луѓе на мотор што разнесуваат работа, тоа апсолутно не скалира. Пошто ти треба администрација за да ги вработиш тие луѓе, треба да ги плаќаш со придонеси, со глупости, не се исплати. А овака као јас само по доставена нарачка ако наплаќам и ако имаш уште апликација добра кај што буквално само колку возам толку ме плаќаш, тоа скалира многу повеќе. Тоа е главната работа, тоа го имаат и Корпа. Она што Волт го имаат, а Корпа го немаат, претпоставаме, Тоа многу се пари за маркетинг. Да. И подобро се тоа. и со не знам дека тоа и на Корпа е окей Па апликација. Кликни јади првично мислам дека фейлна таму околу апликацијата, има некои проблеми со софтверот, не успеа да го испорачаат. Тоа што им требаше, натака и тука некако загледа веројатно таа каша. Мислам пак одлична фирма тој момент и се, ама нели нормално Кликни е. јади супер беа, да. Тоа- мислам, ше го Вака истав- како анализиравме беше Владимир Ѓукановиќ ми беше гостин у септември, има тука што правевме конференција на исто екс JP Morgan и нешто зборевме за која фирма се крева, знаеш, ја така бев некако љубопитен и ми вика мора да знаеш вика дека на долги стазите мек секоја фирма вика си има пати, секоја фирма као пропаѓа, као не е толку не е ни Па, чудно дека негде ќе се сопнеш. У Вики принцип мене ми да. беше тоа као, знаеш, У принцип да. да. Поготово у денешно време кога она се менја технолошки лендскейп, имаш скрос нови работи. Така да ќе видиме, не знам. Само да се вратам на нишов што зборам за Да. пакет, значи идејата ми беше да се ограничам у колку може би да големо тоа што ја правам. Се беше или географски или како кажам маркет, Да. немав идеја што би сакал со ограничен пазар да правам. Али географски има две работи што тоа време барем мислам Македонија фалат, а има доволно голем пазар. Првиот е payments, вториот е e-commerce. Payments не ќе да влезам, поготово што го читав законот тоа за платежни системи, не беше уште усвоен. Payments во која насока би бил тоа? Payments во насока на дигитални payments, као PayPal или whatever, као мислам самата идеја дека ти картици користиш што Visa ти зима 2% и банкиве провизија, сееш. Нема зашто да не постои систем што ќе работи на 0,15% провизија за наплата. А ако цела Македонија го користи тој, као на пример овој Pix во Бразил, што е државен, ама нема веза, 0,15% од сите трансакции во Македонија се многу пари. Нас не колато ви изгледа тотално. Visa и Master, апсолутно. Значи... Значи, поздрав за нив. апсолутно, мислам не на глобално ниво зборам, не нас Македонија или Да, нешто. Провизиите што ги земаат се онолку колку што знаеш, тоа што го нудат нема замена за тоа, ама се со SEPA Payments и со европски иницијативи почнуваат да се сечка нема зашто јас интерно на тебе ако ти дам пари ако плаќам пиво у кафичов, нема зашто кажи го 1,5% да плаќам ја 2% провизија, као ништо не чини од услугата толку. Единствената причина зашто го правиш тоа е затоа што инфраструктурата што моментов постои ја контролира некој друг. А не е ни толку комплицирана да се направи технички таа инфраструктура. Регулаторно не зборам, окей, и сите тие работи, ама токму и затоа не ќе да почнам со тоа, затоа што не можев пак со банки да работам. Може да испадне тоа pain in the ass. Тотално. Да, скроз, мислам као регулацијата и тие, а ја не сум по природа човек кој што е многу онаков diligent, као се вика, цепидлака и да прати многу правила и до словце, да викам сигурно ќе утнам нешто тука и Да. ќе се ставам на легална опасност, Да. само викам боле не. И второто беше e-commerce и тука веќе пакет постоеше, така да ја со Драган се јавив, му викам да не сакаш партнер. И ми рече да бе ајде и као инвестирав нешто пари што имав у пакет и станав партнер. И од тогаш почнавме технологијава да ја менуваме. Пошто тогаш Драган беше one man show, WordPress имаше сајт,
му паѓаше секој втор ден, имаше сервер купен од таму $300 месечно го плаќаше, гори таму цело време, максимум меморија, CPU, као он 3000 работи прави. И прво седнавме го средивме тоа, го направивме новиот сајт и А што препознал пакет ти? Молам? Што препознал пакет? Како идеја? Види, прво ми се свиеше Драган. Ти се свиеше нишот, Драган. Второ, како тоа го имаше направено Драган, стварно профи изгледаше сајтот. И услугата се трудеа да биде добра. Значи, се гледаше дека се труди да го прави ова. Као не беше нешто онака е бизнис, па као нешто од страна, бизнисче. Драган е стварно супер лик, така да ми се допадна и као муабетни тргнисте тие работи. И трета работа е пакет го имаше своја логистика. И тоа сватев дека онака е најбитната работа. Значи не можеш да имаш ваков бизнис без да имаш ти своја логистика. Да не зависиш сите од други што продава онлайн зависе од карго, некој сервис, а карго сервисите се кај нас е катастрофа. тоа нешто зизнато, каргото и гледам и Апсолутно. Србија и сегде, не знам зашо. Затоа што нема пари у тоа. Да. Реално, Најверојатно пак. ако сакам ја ако сакам ја ти пратам нешто, они ти наплаќаат тебе $100 по пратка, ако ти израчунам што значи, на нас у пакет не целиот fulfillment како беше на една нарачка не чини околу €2,5. $150. Значи $150 не чини цела нарачка да ја Доставите. не зборам да ја собереме магазин да спакуваме. Шофер и превоз. И пикерот у магазин што го плаќаш стафот, мислам дека и поише од тоа. И кесите која што ја ставиш тие глупости. Значи и ние не можеш многу подоле од тоа да идеш. Волт ги кошта $100. Што имаат надворешен соработник, што иде и вози, ја зима и назад, свееш као не е ефтино. И за толку, мислам, у Амазон имаш free delivery, пошто Амазон субвенционира. Ствари не Амазон, него тие што продаваат на Амазон. Ама тоа се други пазари, кај нас едноставно немаш пари Друга за математика е тоа. Друга математика е Да. тоа. Така да, ама ако сакаш ова да успее, мораш да имаш твоја логистика и затоа ми се свиеше пакет. И као влегов внатре првите години и пол-две средувавме ствари околу кажи го сајтот, како изгледа, како функционира, пробувавме да даеме некои фичери за луѓе, тоаш додадовме и она loyalty шема и такви работи. Ама свативме дека најголемите генс у фирмата се уствари во подобрување на процесите интерно фирма и на самата логистика. Пошто прво знаеш ке речеш као луѓе ти доаѓаат и викаат зашто не додеш ова, зашто не додеш она и оваков фичер ако имаме, не знам колку луѓе ќе дојат. Дискутиравме за тоа као маркетинг фичерс колку се актуелни. Ја стварно мислам онака што ти е на тебе кор продуктот. Продуктот ти е ти идеш на сајтот, си пазариш, сега ќе стигнат работите. Како изгледа, дали те бомбардирам со понуди, да. Сите тие работи се споредни, дали правам промоции на не знам шо или што ти ја знам, као све тоа е споредно, као да ти дадам една Excel табела и да си штиклираш само ова сакам, ова сакам, ова сакам. Ако има све у таа Excel табела што можеш уверо да најдеш, тоа е проблем број 1, како да имаш све на залика. И ако тоа стигне на време и све е здраво и овако, тоа е проблем број 2. И ако тоа не е прескапо, тоа е проблем број 3. Ти таа Excel табела ќе ја користиш, нема пакет да го отвараш. Свегаш, пошто те ќе речат тој пакет изгледа супер, убав е дизајнот, ми се свиѓа што ми праќа нотификации или ме потсетува што сум заборавил, ама братов дека пазарам за помалце пари, никад не грешат и све има. Као, свегаш. Вториот дел е многу побитен. За чатбот ти што ми спомна, зашо нема чатбот? Као да, зашо би чатувал со некој за Сето е тренд да се убаци у понуда као чатбот ќе ти направиме. Сите чатботи се useless, као не знам, ProCredit баш кој овој како сега Давор ли. Сите евар, сите. Она викам, добро, што како можам да си ја обновам картичката и ми вика за повеќе информации јавете се на овој телефон. Фала ти чатбот. Ти ме насме баш со компарацијата за млека, да нарачам млеко, сакам и треба да имаш такво млеко. Таа што глупо е, може да прави глуп, нели да. За пазарање е стварно глуп. Ама позадина има многу што да се прави. И сега веќе од кога земавме првата инвестиција од Eleven пред 3 години сега, 2023-та. И можевме малце поише време да одвоиме да здивнеме онака, пошто пред тоа беше буквално месец за месец. Месец за месец. Се фокусиравме на оптимизирање на софтверот за позадински процеси на фирмата. И имаме многу успех тука. Прво, на пример, има некои работи кои што, сегаш прво кога правиш ваков бизнис,
ти имаш цело време обртна роба, цело време од различни добавувачи носиш работи, као ти не знаеш до крај на месец колку си ги платил работниците, колку од нив секој сработил. Ефективно е многу тешко да измериш, на пример, колку тебе те чини да го продаваш овој производ. Пошто си го земал, кажи го, тоалетна хартија ти ја дале на попуст, ама ако купиш 200.000 ролни, а 200.000 ролни ја ги продаеш 6 месеци, ти стојат место у магазини, тоа место у магазин има цена. Значи сите овие работи не можеш да ги израчунаш, не можеш, знаеш, многу фирми онака као додека не мавнат завршна сметка годината, не знаат дали се у загуба. Свееш, пошто имаат кешфлоу, пак имаат кешфлоу. 95% од фирми. Да, као ние дојдовме до таму буквално профитен лос на дневно ниво да имаме. Секој ден Како го онака... стриевте тоа? Ти ми спомна дека и постат софтвери за тоа некој светски да се имплементира, дека тоа е скоро па не е Не, остварливо. окей. Има поише компоненти софтверот на пакет. Прво е фронтендот што го гледаш, тоа е сторфронтот кај што луѓето пазарат. Излогот на дуќанот. Да, тоа е една работа, таму е юзер акаунти, глупости, омилени производи, нарачки примања. Втори дел од софтверот е софтверот за магазинско и материјално работење, ама тој не е као било кој, него ти имаш посебен процес за ефикасно пикирање на роба од магазинот. Значи пикирање она која зимаш од магазин ја ставаш у кеса. Значи за луѓе што не знаат, пакет не иде да пазари во други маркетици, имаме Тоа наш магазин. едно време со го наша мислеа луѓе така. Не, окей, пошто тоа е концепт, Да. така и почна пакет, ама не е многу исплатливо, пошто ти си ефективно стално поскап него било кој маркет со кој што работиш. Значи, тоа е втор процес кај што не имаш онака софтвер за оптимизација на како да се движат луѓето за да пикираат. Ти мора на луѓето да им мериш колку пикираат. Пошто предходно се они на плата, пред да имавме софтвер за тоа, беа на плата и он работи и таму тие може да извадиме колку испикирал линии дента, ама дел од нив биле сгрешени, па вратени, дел од нив системот паднал, пошто бил third party, па не биле забележани добро. А сега точно знаеме и све е врзано и знаеме, например, денеска толку и толку линии, толку ти е учинокот. Баш ке имаш и друг тип на работа, треба да се чисти магазинот, да се фрла ѓубре, да се прима роба и така дале. Значи овие процеси треба да ги знаеш, да ги Сите процеси се пратат, сите буквално. Сега веќе да. Значи од кога излезе Клод со која се убрзавме едно 10 пати у развој на овие работи, да. Успеавме све ова да го имплементираме. Второ, знаеш буквално секое парче од кај да го земеш, а у пакету магазинот немаме онака посебни места за работите, него ги ставаш кај најдеш место и после кога треба ги береш, системот ти каже по рок на трајање, земи од овде, иди таму, земи ова и ти каже на рачката као За да бидеш да, кој ти е најкраток пат за да ја собереш цела. Сега знаеме тачно секое парче кога дошло у магазин, колку пари не чинело набавна, дали има попусти на него работи од добавувачот, за ако се продае за колку било продадено и така натаму. Значи на секој индивидуален ајтем знаеме маржа колку имаме заработка и буквално така. дневен профит може да има. На дневно ниво знаете колку сте у профит. Да. Ефективно. Ефективно да, тоа е добро, треба и оверхед да ставиш, ама збориме за она, има поише левели на маржа, по на contribution level 2 што го викаме, само оперативниот дел тука не влага маркетинг и мојата плата, да речеме, и така натаму. Тоа е втор систем што е потребен. Таков имаше third party систем што го користевме, DR Systems. Тие беа окей, ама човек као немаше можност ни еден од тие системи што се mid level, да речеме, што коштаат околу 1000 евра месечно, да речеме, нема добри опции за интеграција со твојот систем. Башка беше нестабилен, башка онака како ти треба некоја конкретна функционалност, години може да ја чекаш да имплементираат. И затоа си направивме наш. И сега тие што ги зборев као оние Манхетен или што тие знам као SAP системи, тие имаат све, тие ти доаѓа човек што ќе го платиш 30.000 евра за да ти го инсталира системот. Консултант. И после консултантот ќе го плаќаш секој пат кога треба нешто да смени По 5.000. Да, по 5.000 за линија код. И да, тоа има смисла ако имаш волуме некој джиновски у фирмата и Да. Поентата е што сега со AI и тоа нема смисла, зашто за парите што ти давам за тој софтвер и тоа 20.000 евра само за инсталираш, сваѓаш пола милиона годишно лиценца. За пола милион можам буквално софтверот мене што ми треба, само тоа мене што ми треба да си го направам. Земеш само тројца добри програмери, ќе им даеш
токени колку сакаат да горат и ќе ти го направат, кажи го, софтверот точно на тебе што треба. Она што е битно е као дека тие луѓе мора многу добро да ги разбираат и да учествуваат во градењето на процесите у фирмата. Она што добро кај нас функционира е тоа што ние заедно како тим го правиме софтверот. Значи ја го имплементирам, ама реално кога седнуваме ние сите CEO-то, CFO-то, CEO-то и јас, значи четирите, мислам фирма е мала, реално има 50 на вработени, така да малце се расфрламе со титули. Ама ние четворица седнуваме и као гледаме што ни треба и дискутираме и сваѓаш као тачно знам што треба да се имплементира. Ја ги знам сите процеси у фирма. Као, и сите ги знаеме сите процеси у фирма. Втората јака работа е што веќе со онака као сите си имаат свој код акаунт и си прават свој софтвер. Една работа што ја разви Кристијан, што ни е CFO, си направи цел систем за автоматско парсирање на фактури. Значи фактури ти праќаат сега. Скен, PDF, нема за слика ти праќаат. Како и како стигне. Да, и многу време се трошеше. Еден од проблемите зашто не можеш да имаш дневен profit and loss е зашто ти влага роба, а ние дневно по 100 фактури може треба влезни да обработиме. Немаш човек, треба да плаќаш луѓе и куцаат тие у компјутер. Пошто нема никој систем за Excel да ти прати или електронска фактура. Направивме систем буквално кај што ти нам го праќаш на ботот ова, на LLM-от, он OCR прави што и да прави таму магија. И ти враќа релативно точни резултати. Човек не треба ги куца, само ги проверува и ние буквално за пола саат од кога дојде на фактурата имаме систем. И ондак знам, например, точно робата колкава вредност има. Што ми влегло. Иначе порано се заглавуваше по месец дена необработени, по 2 месеци необработени фактури. Имаш пошто не се стига. Можеш и да заглавиш така и све. Не, ќе се завршат они пред завршна сметка, ама сам кажам као ти не знаеш робава што веќе си ја продал. Минатиот месец не знаеш колку пари те коштала, свегаш. Ти ќе ставиш акција за попуста, не знаеш дали си испод или не знаеш колкава цена се кажеме сакаме 20% кеш флоу, и тоа е. Следно нешто имаме систем што ги парсира сите овие ценовници. Ова значи правимо дека ова го прават луѓе што не се технички програмери у пакет. Јас само провајдувам начин како тоа да биде хостирано, како да има бекапи, како да биде проверено ако направат нешто као што не им е јасно, или некоја архитектура чудна што не може да се одржава, или ако заглави тоа LLM-от. Ама генерално сами си го прават. Имаме систем што овакво ги парсира сите, ги крола сите цени, ценовници. Таму кај што прави embeddings на имињата за да ги мечува по исто име, тоа by the way морам да кажам законов што го донесува за цените дека мора да се онлайн, е таква као онака навреда на интелигенцијата на луѓево. Значи они ти носат закон што вика дека мора да има цени секој, што е окей, фала Богу, ама не е задолжително баркод да става. Ди као сваѓаш, знаеш што прави, кам ти става PDF и онлайн. Оди се најде го производот што треба, пошто кам се вика кикирики 60 грама на кирилица, а у Веро се вика со Q и Q-то не е Q, него е Јусци фонт, што е она апострофчето, свегаш. Не, на латиница е, место што има голема заграда, свегаш, такви работи. И се оди ти најди ги. И која е поентата на тоа? Нема поента. LLM-овиве прават една нормализација на фонтовите, па прават embeddings, па по сличност и на крај имаме пас од човек. Овие што не се комерцијалисти, кои ќе видат дека нема добар меч, го флагуваат као неточен и ќе го најдат точниот и со тек на време таа база се подобрува. И ние сега да кажеме можеме да правиме price matching на сите, гледаме поскупи сме од Веро на ова денеска, не ќеме да бидеме симни цени и така натаму. И док ќе доеме до брзо време, до момент кај што алгоритмски цените ќе ги ставаме во однос на она што е со конкуренцијата, као таргетот ми е да сум малце поевтин од Веро на пример, пошто не можам да сум поевтин од Кам реално. И автоматски си штелува цени. Кажам, оваа категорија на производи ми се со висока маржа, оваа ми се, кажи го, loss leaderi, сакам да немам маржа на нив, немам компетитивна цена и он ќе си ги штелува. Кој ќе ти влезе нова роба, автоматски се обработува фактурата и си ја менува цената. Ако ми се зголемила цената од овоачка, зголемам и јас. Така. Мислам, голема мера сите овие процеси, ама треба ги знаеш процесите, за можеш да ги автоматизираш. Трета работа што имаме исто reporting bot. И да имаш токени. Тоа actually surprisingly многу малце, значи буквално еден cloud code акаунт од $200 месечно претплата. За сите.
сите го користат, вклучително и јас за дневно програмирање. И некад ќе го пробием, ама ретко. Сега го пушти и ова Fable пак денес. Не знам дали искам. Тоа е окей, ама имаше интересен текст што го прочитав. За мојот use case не ми треба. Значи ние што го правиме И за мојот, мислам. премногу е. Мислам, не знам дали е премногу, немам како да го истестирам тоа. Може да му даеш некој многу долг таск. Ние сепак у development се малце повнимателни, као не него vibe кодаме пакет, као пушти и нека си цепа само. Него го проверуваме кодот што е као output, значи не му давам ја задачи, имплементирам и го фичеров и иди работи таму 4 сати. Него гледаш да му ги правиш тасковите по пола сат да му траат максимум или 15 минути, за можеш ти после тоа ревју да му направиш. Да. За да не избегаш од процесот. Fable веројатно е фантастичен, ја пробав да му давам една игра што board game да го друштвена игра да ја испрограмира и релативно окей успех имаше. Само кажам дека сигурно е подобар во однос на токените што ги троши и односно на мене што ми треба ми е оверкил као. А сега вика дека помалце троши од Opus. Не им ги фаќам Помалце шемите. токени од Opus? Па пишуваше преска баш ми стигна Fable is available again. Да. И 2x more effective usage, значи тоа значи они веројатно само 2 пати помалце го наплаќаат по токен, а иначе пошто беше поскупо. А поише троши 4 пати. Не, Да, може има некоја, ти да, можеш не сум се ти можеш и запознат, со лупам. Opus да потрошиш многу токени. Да, Прашањето е колку голема задача ќе му даеш и втората колку ќе бидеш прецизно тоа што му објасниш што да прави. Пошто ти ако не знаеш што точно сакаш да добиеш, ќе му кажеш нешто и он ќе работи и на крај ќе му речеш не, сега смени го ова и промената е толку голема ако така работише, да, е сваѓаш. тешко. Така да тоа е многу Значи, и до мене со како го $20 користиш. буквално може цело овој медиумски околу подкаст, транскрипција, наслови, предлог, ќе не слуша, наш сега ќе даде предлог за се живо, што може треба да го прат 5 луѓе за $20. Да, значи Што ја е? ќе ти кажам, имаме на Slack што ни е чатов, врзано бот со Cloud Code инстанца која што работи на серверче, што има read-only пристап до базата на пакет. И луѓе вработени во пакет се пишуваат на чат каналов репорти да им. И ова е фантастично, е многу интересно, као многу лесно се направи ова. И генерално 95% од времето добри репорти вади, точни. Пошто он пишува SQL query, го пушта до базите, ги вади резултатите и го дава и query-то за ја да можам да видам, ако некој ми се посомнава дека лоши репорт му дал, да го видам query-то кај го утнал. И онда ќе му кажеш ова не ти е добро, грешна колона користиш, и он ќе си го запамти тоа. Значи само овој сервис ако го ставиме, не троши ни 1% од неделната квота на $200 што имаме. А го користат секој ден луѓе за све, онака беше многу интересно, значи ствари што на мене ми ги барале као фичери луѓе, направи ми репорт за ова, направи ми репорт за она, што као ми стоеле у пайплайн со месеци, пошто не стигам да ги направам. Ова автоматски све тоа ти го заврши. Си го прави без да му кажеш. Да, мислам као буквално на него му го кажуваат и им го вади репортот. И мислам, трансформативно е скроз. И цело време луѓе смислуваат нови начини како го прават ова, како да го користат. Така да, Лудо е, да. А кога се деси овој скок сега според тебе, баш ти го зборев тоа на водно имавме мојот. Па не, Многу нагло некако нагло се деси затоа што у ноември излезе Cloud Opus 4.5 лани, и некои 2 месеци после тоа јас реално го пробав у продукција кај нас и сватив, тоа беше 4.6 беше, дека тоа беше првиот онаков кодинг агент што стварно функционираше. Пред тоа ги пробував, не беа добри, сваѓаш. Значи, кај кодот не е проблемот да го напишеш, тоест, како кажам, проверката на дали кодот работи точно и пишувањето на кодот исто време траат. Сваѓаш, пошто ти мора да го разбереш кодот, мора да у глава да го свртиш, да сватиш дали точно ги прави работите, и тоа е тоа што зима време. Ти дај ми на мене напишан код 200 линии, што решава некој проблем као најкраток пат од 10 града да поминеш, и јас треба да кажам дали работи ова точно, или кажи ми напиши го, и ја ќе седнам и ја ќе го напишам побрзо ми ме разбереш. Така да, модел што не работи добро, или што прави грешки 50% од времето, не ти врши работа. не ти врши. Затоа што ти пак ја го потроши. А сега е онака као не греши, ме разбереш. Мислам, ако греши, најверојатно си сгрешил зашто ти грешно си се изразил, или прави суптилни грешки кои што и човек би ги направил, веројатно и ја. Исто е феноменален за анализи на работи, кај што онака у програмерска работа се дешава нешто као не ми се маркираат марачките као delivered. Еве, денеска проблем. И сега може да потрошам 3,5 сати на тоа.
отвори логови, грепај по логови, барај, пробај да корелираш кога почнало ова се дешава. Најди ги нарачките кај се у база, види ги, провери дали заради А, дали е заради Б, дали е заради С, сваќаш као зима време, овој на крај ќе сватиш дека офлеле тебе едниот шофер зезнат му е телефонот и од него нарачките само не се маркираат, нека уклучи таму интернет на телефонот. Сваќаш? Испаѓа нека таква работа. Ти ќе изгубиш за тоа цел ден. Сваќаш? Ќе изгубиш 3 сати. Сега му го даваш на ботов за 15 минути да репорт, а сите нарачки што не стигнале се од кај еден драйвер, провери зошто и ти онака нешто као диагнозата на проблемот е многу време зима. За такви работи е 90% од проблемот ти поиш. Не прави он работи кои што и нека ти прави работи што не би ти текнале, така да. Но многу интересно е онака како знаеш, ќе се викаш као пакет како ќе растеме, ќе ни требаат поише луѓе програмери, сега не, јас и уште еден дечко работиме двајцата и не ми треба тим веќе, тоа е тоа. И сега ајде мораме да софтверот пакет иде побрзо него остатокот од процесите. Сафи за пакет МК уште за раст за натака за работа, има многу ме од преска ме тера да идеме сега на оваа страна. Како гледаш сега ти на овој занат како програмерството, пишувањето код? Како сега новиве генерации со тоа многу потешко е за джуниори да се најдат на каде ќе оди тоа, кои работни места ќе ги создаде, кој ќе ги избрише? Како гледаш иднина некако, нели луѓето пак спомнавме тоа од почетокот, увек катастрофа сценарио име прво нели на памет некој апокалиптично. Како гледаш ти вака најреално сега со ова што се случува, бидејќи многу работи реално заменува? Па добро, сега имаш и овие поекзотични прашања од тука, дали ќе ги замени луѓето и дали ќе Не, тоа е уште појако. Да земеме дека нема да станат многу поспособни од ова моделите. Пошто имаш две сценарија. Првото е дека ќе станат многу поспособни, второто е дека нема. Првото е малце шпекулативно, пошто како гледам ја, не значи дека не вреди ништо моето мислење, свешко, свашта може да се деси. Ако правиме мојот за супер интелигенција. Али со ова што го имаме сега, очигледно професијава се менува, да, голем проблем е тоа што прво мислам дека има проблем на мада реално не сум толку сигурен. Мислам има проблем дека што луѓето нема да се нема како да се испече занатот на програмирање, сваѓаш. Пошто сега сите само палат агенти, пуштат сите работи што ја ги знам за позадина како работат работите. Никош нема ги што сум ги учел 20 години силом прилике, некој што денеска почнува со занатот нема да ги знае. И кога ќе дое проблем да тоа треба да се реши, нема да знае како да го реши. Од друга страна, моделот ќе знае како да го реши, така да верувам дека знаеш, така сега јас никад не сум учил со асемблер да работам. На машински јазик на компјутерија. А све се компилира до асемблер. Ништо не ме спречи мене тоа да заправам софтвер, као стекна време учиш отприлика како се склопени работите у позадина, имаш некое такво, како кажам, теоретско знаење, не у пракса, и моделот ќе ти помогне да решиш. Така да мислам дека тој страф не е многу основан. Проблемот е што ќе зависиме од модели. Тоа е многу интересна работа, што до сега Тоа е второто прашање. До сега не, ама види, до сега ти си зависел од компайлер кој што го компилирал твојот, кажи го, јазик што го пишеш у Python во машински јазик. У позадина има тој just in time компайлер и го преведе у машински јазик. Значи, тој е open source и тој работи на твојата машина и е твој, сваѓаш? А со моделите не е така. Ти замисли дека се у цела држава, за 50 години од сега, нема знаење за како некои работи се направат, мора со модели ги направиш. Тие модели мора да бидат под твоја контрола. У моментов не се. У моментов се под контрола на Антропик и OpenAI. Да. И од тој аспект сметам дека open weight и open source модели се екстремно битни. Значи, овие кинескиве што искачаат као, кажи го, DeepSeek. На Мета ова Лама сега исто шо е со тоа? Лама е на Facebook модел, ама тој не е толку... На Мета, на овој... Да, на Мета. Не, имаш кинески овие, Kimi, Qwen, кажи го, GLM, има неколку модели што се онака 5-6 месеци позади Opus и ChatGPT, ама се прилично добри и ги стигаат цело време. Пошто нив ги тренираат на аутпутот. Следниот чекор е веројатно локални модели да имаш. Апсолутно мислам дека, значи, ја не мора да имам локален модел, ако Антропик мене ми го дава моделот по добра цена и ја си го користам нивниот. Ама
Свеш, од национално значење ќе стане ти да имаш капацитетот да продолжиш со development, и ако се деси Буквално државно било прашање. која причина, да, зашо пази ти нема знаеш системите како ти работат. Зборам не сега, зборам за една генерација подоле. Ќе стане општо прифатливо ја повеќето работи технички да ги аутсорсам на модел да ги пуштам. И најнаш ако снемам, то ти е као денешно време што Европа веќе почнува да се шифта од Microsoft технологии затоа што им се supply chain ризик зашто е некоја будала како Трамп решава дека ќе го weaponize ќе направи на економскиот систем против Европа. И да, треба да, мислам, целна идеја дека владиниот кабинет и владините, кажи го, сите документи, све тоа на Microsoft технологија, на proprietary технологија е сулудо, свегаш, као имаш отворени технологии, сите треба видат на добро, кажи го, основани, тестирани, отворени технологии, што стално можеш ти да ги земеш под твоја контрола. Значи тоа мислам ќе биде многу битна работа, контролата над модели. Веројатно, да. Да. Иначе меѓувреме мислам business as usual. Програмерите да, као джуниор нема да програмираш кој што си програмирал. Сега нема да ги учиш работите кои што си ги учел до сега, ќе треба у пракса ќе правиш други работи. Стално ќе ти треба, значи исто како што јас сум морал да научам како работи компјутер и на ниско ниво, да имам теоретска идеја за како работи компјутер, за да знам што се дешава, као не можеш си добар програмер без тоа го знаеш, и со моделите ќе мора тоа го знаеш. Знаеш зашто како пробаш да пишеш софтвер со моделот користи жаргон што ти не го разбираш ако не си програмер. И си онака 80% помалку ефикасен како не програмер му кажеш да направи софтвер. Го знам ова, зашто имам еден куп не програмери во фирма што пишуваат софтвер и го гледам аутпутот и сваќам дека онака со 3 различни збора на специфични места софтверот ќе бил 100 пати подобар. Го направиле, make it secure му кажал. Да. И сваѓаш, му ставил пасворд, еден другар ме кажеше, негов другар си направил софтвер, ама вика да биде secure и овака ставил secure box и пишува пасвордот е тој и тој, сваѓаш. Значи гледа работа, ама као поготово околу security делот и тие работи. Значи ќе мора програмерите да ги научат. Мора знаење да имаш, да. Мора да го имаш знаење. Значи нема да умре знаењето секој случај. Нема да ти биде у ниво на, пошто пази, ја имам многу знаење кои што е комплетно безкорисно. Ја имам онака, не знам колку information points у главата што ги чувам за како работи дом моделот у браузерот или у CSS некоја команда, што е нерелевантно, глупо знаење, ме разбираш? Ама тоа го знаеш зашто ти требало 100.000 пати и сега некој ќе рече или ќе ми дојде некој 70 годишен програмер и ќе ми каже, ние регистрите на памет ги знаевме у асемблери, као окей, да, као корисно е тоа го знаеш? Не, ме разбираш. Така да такво знаење нема, ама она што е теоретското битно знаење за модел да имаш у главата за како работи компјутер, ќе мора го знаат. И ќе го научиш користејќи ги моделите, зашто ќе го прашаш моделот зошто си ми го дал ова решение, он ќе ти објасни зошто си го дал и ти нема да го сватиш. И после ќе го прашуваш уште поише, на крај ќе научиш, знаеш како. Тоа е тоа. Како ќе се попуни мислиш сега дупкава на пазарот што ќе се направи тоа што ќе станат поефикасни фирмите, процесите? Ќе има поише софтвер. Значи прво ќе има некој шифт каде што ќе се следниве неколку години ќе има хаос и да, луѓе ќе остануваат без работа и ќе биде тешко и ќе биде вака и ќе биде онака, eventually ќе сватат дека нема многу пари, не знам, куцање форми и праење CSS и на тоа трошиш време па што тоа моделот го прави, ама на пример фирмиве кои што денеска не вработуваат IT човек затоа што еден IT човек ништо не им врши работа, сега ќе си најдат секоја фирма ќе си има по еден двајца што ги праќа и со модел што ќе прави точно тоа што им треба од софтвер, пошто ќе сватат вредноста на тоа. Да, тоа има смисла многу. И свегаш ќе се расшири, значи има и многу луѓе кои што се сега програмерија не треба да видат. Може програмер у ресторан да има, на пример, да оптимизира за ресторан. Ако имаш голем ресторан каде што ти треба оптимизација, да, апсолутно. Ти може секој ресторан да си има свој кастом софтвер што си работи на свој. Само ќе се смени оваа слика што беше од сега, аутсорсинг компании големи. Да, сега ќе биде инсорс. Да, со модел, па така ќе биде. Ќе се смени таа слика, можеби едно време се пренапумпа таа слика некако и се нели се направи како бабл околу општо и програмирање и се некако што е нормално веројатно кога што спомна имаше пари и нели отидоа сите натака што е најприродно, најнормално. Сушто сите процеси се најнормални, тоа денес го заклучивме. Да, мислам нема ништо тука. Види,
Сега се дешава некои работи кај што луѓе отпуштаат еден куп вработени зашто мислат дека AI може да ги замени. Сега тоа е вториот дел, шпекулативниот. Ако испадне дека AI може комплетно ако дојдеме до таму да имаме AI што може комплетно автономно да замени човек, у тој случај имаш онака широки последици. Моментално сме според тебе далеку од тоа. Па не сме блиску, не знам. Не сме блиску. Не мислам дека Не е исто, значи. Види, знаеш е проблемот што имаше еден текст што го прочитав интересен као со овој Fable моделов муабетот. Значи ти ако седнеш утре да интервјуираш заварувач, знаеш да ми кажеш кој е добар заварувач, кој е лош заварувач? Не знаеш. Не. Значи било кој човек што има одредено ниво на компетенција у ствар што ти не си запознаен со неа, може да те мафта. Да, плочкар на пример, си има тројца плочкари. Така, за не еден знаеш. да заврши. Исто така ти не можеш да препознаеш, имаш одредено ниво на интелигенција, ако моделот е поинтелигентен од тебе, за тебе имаш едно плато кај што сите модели што се барем толку интелигентни се исти. Затоа те викам дека Fable може да е многу подобар од кажи го Opus, ама за моите use case јас го гледам дека е како Opus, значи тој е лимитот. Сега кажам дека ако дојдеме до таму ти да прекине да ти изгледа дека постои развој на моделите, а де факто постои, во тој случај имаме проблем затоа што ти не знаеш колку тие модели се поинтелигентни од тоа што ти можеш да го приметиш, сваѓаш. У моментов мислам дека е инфраструктурен проблемот на автономија на модели, затоа што делумно, затоа што се уште нема како ти човекот има многу работи, функции што ги прави, што моделот не може да ги прави, као да се движи низ простор, сваѓаш, или да му даеш long term goal од месец дена и он да го работи тоа од време на време, или трета работа што е многу битна да превземе одговорност за некоја работа. Знаеш, моделот не може да биде одговорен за ништо. Не, има многу работи и многу интересна ствар што ние допрва ги откриваме работите што здраво за готово сме ги мислеле дека не си ги нарачунале, на пример делот. Сме земале ризик што не сме го виделе. Не, у смисла на кои функции ги прави човекот економски на едно работно место. Значи фактот што ти имаш што да изгубиш, мене многу ми значи кога ти ќе ми кажеш дека нешто ќе завршиш. Сваѓаш? Ако твојата репутација ја ризикуваш, кога ќе ми кажеш дека некоја работа ќе биде завршена, ја можам да ти верувам на тебе дека ќе ја направиш. Ти може да не ја направиш eventually, ама не е дел од AI. А моделот кој ќе ми го каже тоа, сваѓаш, ништо не ми значи. Тоа е еден голем проблем затоа што не можеш да им веруваш пошто они ништо не ризикуваат, немаат што да изгубат моделите. Мислам, смешно е да збориш дека имаат или немаат што да изгубат, ама ме разбираш. Да. Кај луѓето имаш реперкусии лични ако не го завршат тоа што треба да го завршат. Од тој аспект моделот не може уште да го замени човекот. Има некои процеси кај што апсолутно може, ама реално тоа се дешава и со друг тип на автоматизација. Проблемот се е што некако многу брзо се дешава, ама мислам дека следниве 2-3 години ќе има неред и после луѓето ќе си легнат на брашно и ќе сватат дека луѓе се ипак корисни и моделиве се само уште еден начин на автоматизација. Значи, само еден дел од хаосот. Уште едно интересно така прошлиот подкаст со Филип зборевме на таа тема. Сега што може да направи, како Fetch може да направи на пример фирма од 10 програмери, ако целиот код или еве на пример целиот код на пакет, сега пакет Anthropic всушност го има пакет МК, дел од нели као owner на кодот и на се. Како гледаш на тоа сценарио? Ќе станат премногу мокни, може да го искористат тоа Anthropic. Што може да направи некој што Anthropic веќе не го знае или сега нив ги користам бејќи они се највеќе за у тој сектор или OpenAI повеќе hero модел, да му пишеш на ChatGPT, кажи ми некои по-бабски работи, они малце направија се исчекор. Овој сектор на програмирање на код, на како се вика тоа, деловно користење на AI. Што мислиш да го има конкретно? Па има се, на пример, што правиш ти, Добро. Ти се консултираш со него за се што правиш. Добро. Значи он на крај крајава има идејата за тоа ти што го правиш? Да. И он Исто може да го што има направи Google идејата за све што правам јас, не е тоа нешто ново. Мислам, прашањето е, окей, го има source кодот, го има, дали ми е гајле? Не баш. Што као ќе ти го дам source кодот. И што ќе направиш со него? Ништо. Тоа беше интересно и H4 онака као таму законски мораше да го
обезбедуваме source кодот, ама стално имаше од лаициве луѓе. Пасворд 4.0, така како Не. како другарот. Сега кажам, као луѓе се потресуваат кодот да не го земат, ама кодот е useless. У една фирма тоа некако луѓе не го сваќаат дека кодот и организацијата е еден организам. Само со кодот ништо не правиш. Најдобрите и највредните парчиња код у светов се open source anyway. А имаш алгоритам кој што можеш да го потребиш за нешто конкретно, веројатно е open source. Такви пропрајатери парчиња код што можеш да ги украдеш, многу се ретки и многу се специфични. Ако ми го земе некој кодот на пакет, прво ако направи конкурент на пакет, ќе го тужиш и ќе го добиеш на суд. Пошто као тоа не треба нешто посебно, многу лесно се докаже дека А чиф е кодот сега ти кога со Opus го правиш заедно, например? на пакет МК. А Opus у кој момент е тука соработник, што ли ти го плаќаш за тоа сепак Ја да го биде твој? плаќам, Да. тоа е тоа, свееш Да. као вработен да ми е. Да. Свееш. А делот дека Антропик го има кодот, они може да тренираат на тоа. Мада сега они викаат дека не тренираат. И делот дека Claude или ChatGPT знае се за тебе у многу поголема мера него што знае, као на пример што му пишеш што сонуваш навечер, па ти ги интерпретира со ништата, па онда свати дека имаш некоја болест. А тоа е појазивиот дел, пошто луѓе многу поише информации се даваат на ChatGPT него што некад давале на Google. Сега тоа е језиво, како ги решат да го потребат, не знам. Ја претпоставувам дека ако не најдат модел каде што ќе наплаќаат многу повеќе за токени, ќе треба, веројатно ќе посегнат по тоа да го употребат ова за онаков перфиден маркетинг, кај што сееш ти си му пишал за здравствени проблеми, а овој после почна да ти препорачува, да ти шила апчиња од некој тип. Али ќе видиме. Мислам, светот веќе е онака прилично наапан, што се вика на рекламирање такво безобразни, на собирање surveillance капитализам. Така да веројатно ќе биде прилично лош маркетинг потека ако почнат тоа да го прават. Не знам. А дека давам информации на никој нема гајле за неговите лични информации, као тоа е точно. Сам на мене може да ми е на тебе, ама на широката популација. Имаш многу земја, не знам, WorldCoin ти текна на Altman проектот што им скенира ириси на луѓе за да имаш уникатен идентитет онлайн. Не. А сема Altman пред 2-3 години извади таков језив проект кај што онака земи става онака места кај што можеш ирисот да си го скенираш на окото, за да ти даде као енкриптиран као ки за да се автентифицираш дека си ти. Идентитетот ти го потврди. Пред некој ден читав дека не знам, ако отидеш у Бангладеш и у Индија, онака луѓе за $30 си ги продаваат идентитети на тоа. Така да, сееш. Значи нема цена. Мислам, реално многу луѓе се онака, да, дај ми $30. Тоа е најголема ти кажам све за мене. Што они викаат дека не ја прават сега, нели, да се игра перфиден маркетинг на основа на информациите што ги имат, пошто е факт дека имаат за сите повеќе информации него претходно кога што имаш. Енормно повеќе знае. Не знам каков баш премногу знае, дури и обичен корисник да си безбеден корисник. Да, некако некој постар се што може да забегу муабетот и да не свати. Ебе човек му пишеш работиш, добро, генерално на Google ги даваш тие информации. Ако си логиран на Google, ќе пишеш онака, не знам, што се дава на 7 годишно дете при воспалено грло и што ти знае дека имаш дека ти е болно, свегаш, знае од кај си го пуштилува, знае ако си на одмор. Да. Значи тоа Facebook затоа ми е една од најомрзениве компании, пошто тоа они активно го користат за да ти они само тоа го користат. Знае кај гледаш, колку застануваш, кај што правиш, нели? Да. Па најјезива е мета за тоа. Ама не знам, чудно и тоа у кое види, ти имаш начин како да се заштитиш. Сега со моделиве исто така, као со моделиве немаш. Све дека не почнеш да си ги ранираш ти локално, а мислам дека тоа ќе дојде многу брзо. Значи имаше пред неколку месеци, заборев како се вика, Талас се вика, една фирма што го зема овој олама 7,5 милиарди параметри моделот и го испржи, значи буквално го изрежа на хардвер. Значи моделот е во хардверски имплементиран. Во чипови, значи не е програмиран софтвер што работи на графички картици, него самиот хардвер
е направен за да го и работи онака како 500 пати побрзо него стандардните модели. Се тоа е мал модел, не е многу добар. Сега кажам дека ќе дојдеме до таму за неколку години каде што ќе имаш прилично добар модел као Opus. Едно фрижидерче опуздо. Значи да, буквално ќе ти дојде волкав бокс, ќе биде као 200 пати побрз, ќе кошта можда тој бокс $3000, ама со тек на време ќе се спушти пониско и пониско и ќе си го купиш еднаш и на него колку сакаш си го користиш. Поентата е дека ти моделите ќе дојдат до доволно корисно ниво да можеш да ги користиш овакво за секакви работи и да не ти е битно као да не еднаш на 5-6 години си купуваш ново фрижидерче и ти ги задоволува сите единици приватни. Значи знаеш без да дава податоци. Тоа мислам исто дека ќе се деси у наредниве 5-6 години. Да. И тоа ќе биде одлично затоа што и мислам дека кинезите тука ќе утепаат, пошто американците се презагрижени за да не им го земе некој нивниот флагшип и нема да, не знам. Они се subscription увек. Да. А кинезите само за да балансов да го неутрализираат, свеѓаш као, пошто пази кинезите кои извацуваат open source модели, може да го прават тој и со загуба, зашто? Затоа што тој ги ослабува Anthropic и OpenAI, свеѓаш. Им ги бута акциите им, пошто свеѓаш зашто луѓе го користеле тоа ако имаат добри open source модели. А не може да се надпреваруваат со нив затоа што прво многу амерички компании ќе имаат бан да користат кинески модели, а второ затоа што овако луѓе општо зашто користам кинески модел ако може американски, нели security, safety reasons и така дали. Ама ако е отворен, ако е open модел, и тој не можеш да го реално не знаеш што прави, што ќе ти каже. Ама да, не знам, подобро се осеќам ако е отворен. Да. Барем знам дека нема да праќа податоци негде и тоа е тоа. Да. Што е можда и доволно за почеток. Да. Па ќе видиме натака како ќе се регулира. Тоа е интересно вака време историско, мислам кај што се наоѓаме сега. Па ќе видиме на кај ќе одиме. А ние утепавме веќе скоро 2 сати. Сега само да те прашам уште една работа да фати за тебе, што ми ја спомна и што ја комунициравме исто. Тоа околу board games, да ми кажеш од кај се зарази со тоа и што е пасијата тој брат ми исто board games доста сака да игра, вака доста и слични ликови сте со брат. Може треба да ве запознам. И исто и он некоја страст има спрема тоа, од каде тоа и што е магијата у board games? Сега јас како некој што не игра. Ја геймав порано, значи на компјутер. Само стално правам 97 онака 96-та геймаме на компјутер. Пројдов World of Warcraft делот, целата манија. Ама негдека 2010-11 почнавме со онакви поедноставни бордни, се заразивме со една као Magic the Gathering со кумот, сега што ми е. А таа беше World of Warcraft trading card game, игравме многу еден против друг. Не знам, ми стана интересно. Веројатно добрата работа е што порано имаше играчници, луѓе и се дружеа, мене увек ми било околу дружењето. И беше интересно онака ќе изиграш у играчница нешто, па после тоа надвор, дискутирате за партијата, се заебавате, треш токинг има онака, анализирате кој што направил, се карате, као се дружиш. И некако со интернет као што излезе затвори играчници, и сите се онака соло активноста на геймање. Или си дома со слушалици, и втора работа што е проблематична е што веќе стана премногу лесно да си ја пуштиш играта што тебе се свиѓа и со другариве порано мораше да играш иста игра, пошто кога имаш LAN, не можеш на интернет да играш, ќе се договорите на една игра и ќе играте, а сега не мора. И се растури целото комјунити кај што луѓе се собираат да играат. Многу малци има. А board games пошто се физички, мора да седнете заедно на маса и мене тој дел ми се свиѓа. И после тоа, уствари, сватив дека и самата механика на board games како се направи. Board games немаш real time работи. Имаш кругови, мора да размислиш што ќе правиш у кругот и некако се е дискретно, знаеш, као дискретно, као неконтинуирано. Значи, правиш една работа, таа има едно значење, тоа е тој го гледаш стейтот на бордот и гледаш, окей, ова е, сваѓаш. Додека у игри, не знам, ако играш шутери или не знам, што имаш движење цело време, имаш али главно ми е дружбата. И после некако почнав да следам, пошто патував додека бев Кипу за Франкфурт многу често и почнав да купувам од таму board games. Уствари имав таму двајца колеги, еден шпанец и еден француз. Они ме заразија највише со board games, почнав со нив да играм, пошто тоа беше онаква колекција огромна и почнав ми ги покаже, пошто за мене тоаш board games беше
Монопол, не љути се ризик. човече. Да, добро. Игриве со карти, шах, добро, и као уште една-две знаев Катан или некоја онака. Кога почнаа вади овој игри со теми, еволуција, не знам, цивилизација, Постои свето. не знам, што онака као човек се искачаат по 2-3 board games годишно. Чи тоа е индустрија веќе. Се е веќе голема индустрија, која ја почнав пред едно 12-13 години, може искачаа по 500 годишно. Само кажам и тогаш имаше многу. А најако од све е дека има онака класични board games од 80-ти, од 90-ти, од 2000-ти што никој не ги знаеш, например, ти ги знаеш Monopol, ама например никој не ја знае Cosmic Encounters што постои од 70 некоја, или дека има ова Dune филмов што е врз база на Dune многу добар board game направен 82 година, што е откачен да го играш онака со 6 луѓе, кај што сите имаат различен плей, секој е различна куќа од Dune, и сите различни работи прават и различни работи треба да постигнат у играта. Има еден што победува, ако првата рука погоди кој ќе победи. И наместо тој што победил, он победил. Као е Bene Gesserit. И са неговата игра не е он да победи, него да го намести тој за кој што предвидел он да победи у таа рунда, ме разбираш? Као преако е. Сама, така да, овакви работи, например, немаш у геймање на компјутер. Од една страна е по-constrained медиум, заборев македонскиот збор. Поограничен медиум, затоа што немаш компјутер, например, што ти ги пресметува сите работи. Значи ти немаш со многу големи бројки да идеш статистика, со многу рачуници. Не, има некои board games што се досадно извади Excel спречет и рачунај се колку ова. Ама тоа му дава некако на дизајнерот насока и го тера да биде по-внимателен кој ја дизајнира играта. Пошто на компјутер со игри можеш да забегаш онака, као све можеш да стаиш. Само ти треба поја компјутер да ја работи. Јас сум играл стратегии најчесто на компјутер и тие забегуваат онака системов на играве, треба да извадам книга толкава за да го разберам. А board game мора да биде помал, пошто иначе ќе изгуби смисла. Стана е напорен за играње и сам има и комплицирани board game, како стварно по 8 по 10 сати што се играат. Тоа за онака ептем за хардкор посветени економисти. луѓе. И заради таа ограниченост на медиумот многу креативни работи се смислуваат. А втора работа на компјутер што уште не можеш да ја добиеш у геймање е што у board gamesот има еден сет на механики што на компјутер не можеш добро да ги изведеш, а тоа е конверзациони ствари, прекинување, знаеш. Например, ако играм игра со карти, ти ги играш карта и ја можам чекај малце, не може ти ја блокирам картата, како у Magic the Gathering. Тоа на компјутер не е добро, зашто ти треба после секој играње карта да кликаш ај сега ти да не сакаш нешто да направиш, знаеш. А многу поприродно тече овака на маса кога седиме. Флоу има. Има, да, и тоа е, главна е дружбата, мислам, реално. И сега има комјунити у Македонија, некои, не знам, може да си 1000 души и поише. Се прави сега, кажи го, секоја година као конференција у хотел, идеме шапка 80 на сега. Ми спомна дека сте собрали 80 луѓе. Да, Кога беше тоа сега скоро? Сега викендов. Викендов. Да, се игра онака као 3 дена, 24 сати, као цело време. Сите носат онака игри што имаат и така, јако е. Многу интересно. Значи има комјунити кај нас. Има и расте и тоа ми се свиѓа као. Дури има онака во Македонија има и фирма што е издавач на board games што као нема други на Балканов освен у Грција. Интересно е онака, има као за толку мало место имаме интересен комјунити. И тоа е добро, и кај има комјунити, пошто као има геймерски комјунити во Македонија, има, ама тоа знаеш сите го прават и као сите се као членови, ама и не се, пошто еве јас сум геймер, као, ама не разбереш. Од друга страна со board games е многу по-тесно дефинирано што значи да играш board games. Ако идеш у Гоблин, играш board games. Интересно. Душко, утепавме скоро 2 сати. Значи тоа е Игор кога ќе препорача гостине, со него имаме најдолгата епизода ми е со него, скоро 3 сати. Игор има што да збори. Обично ги правам до сат време. И тука милион работи сега и ние од тоа што може некои работи скокнавме, нели патот на пакет натака како ќе се разбиеме, сега ќе направиме втор дел за тоа. Може некако да, направивме гимнастика со сите теми и ама ја највише уживам по вакви разговори. На крај go to message од разговоров нека се избере секој сам што би му бил. Абе спонтано. За пакет као само сакав да додам неколку ситници за ама нема веќе нека остане онака, ама мислам дека
добрата работа ја одбрав кога ја бирав партнери, да кажеме, за стартапот кога се приклучив. Тимот е феноменален на пакет. Екстремно способни дечки и тоа се, како да кажам, не се излезени од негде. Сите има као прва работа. Драган му е прва фирма што ја напел, Кико, кој претходно има работено PwC, Аднан фантастичен е CEO-то, значи сите некако сами го сконтали, сите се екстремно посветени. И мислам дека тоа е онака најбитната работа уствари во фирмава, иницијалниот тим што го имаш на неколку луѓе, што ја водат целата работа. Така сакав шаутаут да им давам онака дека Поздрав за сите. Дека се стварно феноменални соработници и дека заради тоа мислам пакет има толку добри резултати. Ние скоро се дуплираме секоја година, така Спомнам 70% растете секоја година. Да, и дека како беше со Драган, со ова темпо за 2 години ќе не има ова листава на топ 10 супермаркети во Македонија за 2-3 години. Било добро, да. Сега кога имаме муабети за натаку ше многу работи, сега влез на Lidl, маркетите, супермаркетите растат, големите супермаркети исто растат. Станаа веќе гиганти. А малите затвараат, тоа не знам, се примете овакви гранапчиња, све се затвараат. Се затвараат, дури и у помал обсек маркети, помали исто се задужуваат доста веројатно и кој знае што се случува. Растат големи, Lidl треба да влезе. Они тие процеси ги прават веќе 4-та година, ако не се лажам. Се спрема. Да, не знам, тие се цел еон се спрема. Да, али може кога ќе влезат, влезат, само ќе пуштат вака завеса. Имаше дефинитивно за втор муабет, толку сме технички негде на 2 часа ограничени. Да, доста, мислам, никој нема да слуша толку многу. Да, не ќе не слуша, мислам дека бевме, што знам, бевме интересни. Не знам дали имаш статистики на YouTube колку од подкасти што се до сати, од 2 сати ти се ислушани до крај. Веројатно има, YouTube студио има така многу комплексно тоа кога го отвориш цело на десктоп и има сигурно некој параметар. А у Basic YouTube студиото вака под на телефон што е достапно, нема, има само колку е просечно колку се гледа епизодата. Аха. Да, тоа ти е онака да имаш као Просечно ако не изгледат 1000 луѓе, просекот е негде околу 20 минути ќе не гледат, 15 од 20 што е 20 минути? да. Да, добро, се ти после треба да извадиш просечен гледач. А го има тоа веројатно се види, баш ќе отворам да колку има луѓе. Тоа е интересно кога правиш вака подкаст, може најинтересниот дел е на средина или на крај. Да. А луѓе ќе изгледат првите 20 минути и ќе пресудат. Затоа некаде добро монтажа што можеш, ама јас сам секогаш да го пуштам кога што седнувам и да го пуштам мојот и на почеток секогаш е по кринч, дур тргне. Аха. И може монтажерски трикови да правиш да почнеш од крајот некојаш доста знае да даде на темпо, ама ја ги пуштам one take. А им ставаш онакви Timestamps, да. Timestamps што се збори Става клод. Претходно тоа беше проблем кој замисли тоа имаше другар мој ги пишуваше како што збориме ние таймстемпови. Ти просеку подкаст од 2 сати сигурно ќе има барем 30 таймстемпа. Ние како што се распричавме и поише. Да. И беше напорна работа тоа некој да го прави. Да, и сега YouTube го прави транскриптот, можеш бесплатно. Јас ќе оставам се ова на unlisted, понк извади транскрипт, утре па Клод ќе направи предлози. Еве ти food for thought за AI. Сега, например, за да имаш ти профи подкаст со некој што ти става таймстемпови оно, Клод го имаш и ти ја врши целата работа, пред не знам 3-4 години ти требало тим од тројца луѓе, ти да се ресеш, нема да постои подкастов или нема да исполнува минимум стандарди као таймстемпови такви работи за популарно. Не, сега сите ги исполнува. Што се дешава кога наеднаш ќе може да се прават 1 тон подкасти, сваѓаш, и као онда проблем ти е пак кој ќе го конзумира сето тоа. Или втор проблем е ти AI музика. Зашто толку многу тргни е на страна, толку многу музика имаш сега достапно, што као можеш да не ја чуеш истата песна никад у живот, онака и цело време слушаш. Со AI уште пута 10. Прашањето е као кој ќе го слуша, кој ќе го конзумира сето тоа. Толкаво изобилство ќе имаш ствари да правиш ствари поише ќе биде одраз на lifestyle choice, као го правам зашто сакам да го правам. Или board games, пример. Што правиме го почнат по 10.000 годишно скачат. Кој ќе ги игра тие игри? Као ја у хоби у слободно време се дизајнирам игра, зашто ми е интересно да дизајнирам. Као ќе играм 5 пати со другарите, не е дека професија ми е тоа, сваѓаш, као ама интересно онака као што се дешава у хиперпродукција, као пошто стварите за луѓе се прават, а се имаме поише ствари и содржина него што имаме можно луѓе да следат. Не знам, стално ќе има онака breakout hits што многу луѓе ќе ги знаат, ама медијаната ќе биде као ако претходно си имал, не знам, 500 viewers просечниот подкаст, не знам, ако земеш, тоа е медијанскиот подкаст, сега ќе има 5,
пошто има многу поише подкасти. И сите се добри, сваѓаш како. Да. И сите ќе бидат уште подобри. Па како гледаш ти на едни, например, што би требало? Дали мислиш дека тоа например некој што прави од порано ќе биде предност, би можело да им биде предност сега кога ќе стане полесно да го правиш? Па не, дефинитивно ти е предност зашто имаш поише контент, имаш поише шанса да станеш од тие топ. Да, Свеш, поголема ти е пошто ти идеш на, пошто ти ова да ти е исплатлива работа, треба да имаш одреден број на viewers. И сега, ако си меѓу првите што ќе дојдат таму, многу е полесно да се одржиш од некоја позиција кај што си плюс. Да, и кај што не, стално тие дистрибуции се овакви. Long tail имаш и малци имаш што прават многу на врвот. И ако влезеш од тие, онда си топ, ама форава е што long tailов сега бил волку долг, а сега со ќе биде до онде долг, свегаш многу потенок. И онда многу од тие long tailот, некои од нив ќе работат за да довлезат у врвот, окей. Ама повеќето од нив као пошто немаш диференцијатор на квалитет, свегаш. Порано, например, ти требало да платиш пари, еве така ќе станеш успешен. Најди тим од тројца, гурај го тоа година дена, ставај таймстемпи, грижи се, пуштај маркетинг. А сега ти е автоматизирано све тоа. Па им гледаш и ние сами снимаме, не знам дали не знаат. Мислам, на некој начин ти си дизраптор со за некој што уште по стариот начин ги прави стварите. Ама и на тебе ќе ти се одржува, затоа и спомнавме еден од ретките и подкасти кај нас, пошто е тешко се, ние сме сами од преска тука и сами снимаме и сами се дистрибуираме после, што е луда работа. Сам да ти се заблагодарам, ова што ќе оставам на масата е поклон за тебе од моите спонзори. Не ни дофаќам до масата, Божиновски. Тоа е фирма што ме поддржува у ова, бидејќи не е лесно да се прави, како што спомнавме, ама е супер интересно, поготово кога се збори со луѓе како тебе. Се надевам дека добро си пројде. Супер, да, фала ти што ме викна. Да, беше топ, јас сум презадоволен исто. Сакам се оваа прилика да се заблагодарам и до сите што не гледате скоро 120 минути, 113 тука како што читам. Фала ви многу, тоа е тоа за оваа 76 епизода на Next Gen Podcast. До следно гледање, пријатно.